Вчера председателот на ВМРО ДПМН кажа дека мерката фитнес зони ќе се спроведува порано од планираното. Кога ќе се реализира оваа мерка? Да, ова е една од мерките кои што Агенцијата за млади и спорт ги предвиде во новата програма, особено во програмата за реализација на проекти кои што се во интерес на младите луѓе. Иако првично беше најавувана дека истата треба да стартува некаде во месец октомври, Агенцијата за млади и спорт во изминативе неколку месеци многу интензивно работеше и во експресен рок практично ја подготви и проектно-техничката документација, избра фирма на тендер за изведувач, во континуирана соработка со општините веќе ги добивме првите одобренија за градба и веќе некаде во текот на следната недела во првите пет општини ќе стартуваме со работа за изградба на овие фитнес зони. Мора да потенцирам дека станува збор за проект кој што досега не е виден во Република Македонија, иако во моментов во дел од општините постојат еден вид на импровизирани вежбалници на отворено, сепак проектот изградба на 20 фитнес зони предвидува поставување на соодветна модерна спортска инфраструктура во делот на вежбање на целокупната мускулатура. Во овој проект кој што ќе се простира некаде на површина од 180 метри квадратни, има поставено вкупно 8 спортски реквизити на кои што паралелно ќе можат да вежбаат од двајца до тројца граѓани, пред се млади луѓе. И јас верувам дека ќе наидеме на вистинско расположение и позитивни реакции кај сите граѓани, имајќи во предвид дека првичните реакции откако вчера председателот го најави овој проект се и повеќе од позитивни. И покрај тоа што бевме најавиле 18 фитнес зони за почетокот, овој проект го проширивме за две нови фитнес зони со општината Штип и со уште една фитнес зона во парк Шумата Газибаба, а верувам дека откако ќе бидат завршени сите ова ќе биде само прва фаза, веќе во втората фаза ќе бидат проширени во други општини низ цела Република Македонија. Кои други мерки се под ваша надлежност од овие 40 мерки за млади и докаде е нивната реализација? Дефинитивно, голем дел од мерките, вкупно овие 40, кои што председателот во неколку наврати ги промовираше пред пошироката јавност, се и во делот на ингеренциите на Агенцијата за млади и спорт. Еве ке потенцирам, иако нивната реализација практично на ниво на изградба треба да отпочне од 2017 година, ние паралелно веќе во моментов работиме на реализација на подготвителните активности. Ке напоменам дека во тендерска процедура во моментов за избор на проектантска фирма сме за два нови проекта и тоа е се проектот за изградба на 6 нови скейт паркови во исто толку општини во нашата земја, како и еден од новите проекти кои што верувам дека ќе остави силен печат во македонскиот спорт, а тоа е проектот за изградба на 150 игралишта за стрит баскет, бидејќи верувате во сите оние теренски посети кои што ги имавме изминатиот период. Истовремено во целокупната комуникација која што имавме со младите луѓе, најчесто желбата покрај изградбата на тениските, повеќенаменските игралишта и спортските сали во одредени урбани средини беше токму таа, да се инвестира во изградба на игралишта за баскет 3x3 или популярно стрит баскет, кој што во некои општини е еден вид на урбана субкултура. И веќе по завршување на тендерската процедура за избор на проектантска фирма планираме да го изработиме проектот за овие два проекти и секако во текот на оваа година да ги избереме изведувачите за изведба, а јас верувам дека иако ги најавивме за изградба во 2017 година, нивната практична реализација ќе отпочне до крајот на годинава и верувам дека се до тоа ќе биде општо за доволство на сите граѓани и мора да го потенцирам секако и проектот за изградба на отворен пливачки базен во општината Шуто Оризари. Таму веќе сме во фаза на изработка на основниот проект. Некаде очекуван до крајот на месец јули да го изработиме основниот проект, во месец август да тендерираме за избор на изведувач и како што беше првично најавено, некаде во месец октомври да стартуваме со градба.